Благодарам. Извештајот на Европската комисија за Република Македонија оваа година, сакале ние тоа да го прифатиме или не, ја отсликува реалната ситуација која што е во нашата земја. Ние овде може да се надпреваруваме и сите тие препораки да ги толкуваме едни на еден начин, други на друг начин. Меѓутоа едно треба да ни биде јасно, бидејќи овој извештај, како и претходните други сите извештаи, Европската комисија ги има само правено врз основа на податоци и она што го има како мониторинг во Република Македонија. Инаку да ни биде јасно, податоците за овој извештај се земани од институциите, од владата и од сите други субјекти во Република Македонија, кои што повторно се под власта, оние кои што ја имаат власта, и сигурно дека извештајот мора да се сложиме, каков и да е, ја отсликува таа ситуација. Меѓутоа, треба да знаеме дека оваа година, претходните години кога имавме извештај на Европската комисија за напредокот на Република Македонија, оваа година напредокот е изоставен и стои само извештај на Република Македонија и ништо повеќе. Вината за онаков како што е извештајот ја сносиме и вие како власт и ние како опозиција, меѓутоа едно е да има човек вина, а едно е да се учествува во таа вина. Вината најпрво ја имаме сите, а посебно вие кои што сте власт и кои што веќе и европската и светската јавност разбра каков премиер ја води државата Република Македонија, а вие како власт кои што ја гласавте таа влада, вие кои што се уште се трудите да го оправдате оној кој што се нарекува низ Република Македонија премиер, а тоа е Никола Груевски, трудејќи се бездушно и она што не е да го направите дека е можно да се направи во Република Македонија. Наместо како пратеници овде за ваквиот извештај, бидејќи ние сме тие кои што донесуваме одлука и бираме влада на Република Македонија. Ние сме избраниците од граѓаните на Република Македонија и нас не овластиле да постапуваме и да бараме одговорност и да даваме пофалби тогаш кога ќе бидат потребни да и се дадат на владата на Република Македонија. За жал, вие тоа не го сторивте, туку продолжувате и понатаму да го поддржувате оној кој што не доведе до овој степен кој што е и самиот извештај. Секако дека вина имаме и ние, како што милувате вие да кажете, меѓутоа единствената вина ја гледам во опозицијата, лично моје видување е што седнаа да разговараат, преговараат и да се договараат со таков човек кој што ја води државата. Таа вина ја прифаќаме и меѓутоа треба да ви биде на сите јасно, таа вина ја прифаќаме во интересот на Република Македонија, таа вина ја презедовме за да Република Македонија граби кон Европската Унија и кон НАТО алијансата и затоа пристапивме да се договориме и да преговараме со таков човек. Се она што вие го кажувате и на кое што милувате да го кажувате дека се овој извештај, информациите и препораките кои што се негативни, онаму каде што имаме назадување, дека сме ние виновниците и дека опозицијата е таа која што е виновна за сето ова, ви паѓаат во вода и треба да ви е на сите јасно, единствената одговорност треба сите заедно да ја бараме од владата на Република Македонија, под кои што са сите институции кои што ги прават овие работи за извештајот и сигурно начело на владата на Република Македонија, тоа е господинот Никола Груевски. Иако овој извештај е обемен и може да зборуваме на сите полиња, меѓутоа ќе се задржам на она од што можеби и најповеќе може и да ги забележам препораките кои што ни ги даваат во Европската Унија, односно Европската комисија, а тие препораки гледаме дека година уз година, како што ни ги даваат, така остануваат само овде да се расправаме, а владата и понатаму
рачуна дека повторно ќе биде онака како што треба и ниедна од тие препораки последниве години не сака ниту да прифати, ниту некоја препорака да истата ја спроведе на дел. Кога зборуваме за самите од извештајот, сигурен сум дека сите вие сте виделе дека препораките кои што огромен дел од препораки, целокупните овие изминати години, исто така и оваа година, се повторуваат и повторуваат, а ние одовде не бараме се уште одговорност од премиерот. А он, бидејќи ја има вашата поддршка, дури и да го браните овде во парламентот и пред народот, оди низ народот, сервира лажни ветувања, сервира лаги и невистини и секогаш за тоа, криејќи се зад народот, многу лесно и перфидно знае да ја обвини само опозицијата и никој друг во оваа држава, не сносејќи ни грам, ни морална, ни кривична одговорност за ова што и го прави на Република Македонија и на сите граѓани кои што живеат во неа. Она што е од препораките, ќе ги земам дел по дел онолку колку што ќе стигнам. Бидејќи препораките се дадени, тие мора и да ви ги прочитам за да знаете онаму каде што владата на Република Македонија, иако повеќе години и се кажувани тие работи, нема преземено ништо. Дека имаме повторно влошување во делот на фискалната дисциплина во 2014 и 2015 година, што укажува на потребата од подобрување на среднорочното планирање на расходите. Прочитајте ја препораката која што ни е дадена. Значи, се зголемува таргетот на буџетскиот дефицит од 3,4 на 3,6 од бруто домашниот производ, а вистинскиот е 4,2. Ова стои во извештајот на Европската комисија, не го добили овој податок сигурно од опозиционите пратеници. Со ребалансот во 2015 година во јули, кога се кажа дека опозицијата ќе влегува во парламентот, вие овде на брзина направивте ребаланс на буџетот, повторно зголемувајќи ги трошењата во непродуктивни цели. Затоа, почитувани колеги, стои во препораката е дека и трошоците бидат приоритет инвестиционите проекти во согласност со нивниот продуктивен потенцијал. Ова значи дека треба да се инвестира таму каде што утре, задутре и на идните генерации ќе поврати со некоја додадена вредност, а не во непродуктивни трошења. Она што секогаш знаете да се фалите е дека нивото на јавниот долг, дека ние сме најмалку задолжена земја, а знаеме како ни живеат граѓаните во Република Македонија, а знаеме што станува денот кога не можете да се задолжите со нови кредити, со нови издавања на обврзници и со нови заеми од банките или од било кого. Затоа и тука Европската комисија има забелешки и ви ставила препорака дека во однос на транспарентноста, затоа што потребно е да се подобри фискалната транспарентност и трошењето на парите од буџетот. Ова го пишува повторно Европската комисија и ова сигурно повторно не го зеле од опозицијата и од опозиционите пратеници и од оние кои што ја поддржуваат опозицијата. И треба да ни стане јасно дека надворешниот долг на Република Македонија, и тоа стои во извештајот, е 70% од бруто домашниот производ. За отпочнување на бизнис, она што многу милувате да кажувате, точно е дека стои во извештајот дека е потребно многу кратко време и многу лесно се доаѓа до отворање на бизнис. Но излезот од пазарот останува се потежок и потежок. Затоа ни дале препорака да се скратат процесните рокови и да се дозволи вонсудска спогодба во случај на несолвентност. Дали ова последниве две препораки кои што ги имаме од Европската комисија, веќе и треќа е ова, имаме нешто превземено во сите овие работи. Одговорна ли е опозицијата и за ова, или одговорна е власта која што сите ова треба да ги спроведува? Честите законски измени, нееднаквата примена и тешкото спроведување на договорите го оптоваруваат деловното работење и затоа повторно ни е дадена препорака да се подобри деловното обкружување и да се засилат напорите во борбата против корупцијата и неформалниот сектор во економијата. Тоа е
Она што слободно можам да го кажам, дека токму борбата против корупцијата, вие ја сведовте само на борба против опозицијата. Благодарам.